Ставот за одлуката на архиерејскиот собор на Српската православна црква за продолжување на диалогот, Македонската православна црква Охридска архиепископија ќе го гради на седница на синодот што се очекува да се одржи наредната недела. Во отсуство на официјален црковен став, извори во МПЦ ОА, одлуката на српските владици оценуваат како неочекувана и дека не е во духот со она што било направено од страна на македонските владици да замолат и да ја минуваат слободата на Јован Бранишковски. Ова што тие го прават е уцена и услов и нешто што не кореспондира ниту со ставовите на Руската православна црква, која се заложи за ослободување на Вранишковски, но и за посредство во диалогот, вели истиот извор за Канал 5. МПЦ не е над судските органи и не е таа која го гони Вранишковски за сега да престане да го прави тоа, како што сугерира СПЦ во име на позитивен исход од диалогот. Ова во контекст на неодамнешната одлука на Врховниот суд, кој постапувајќи по молба на Вранишковски, случајот за перење пари со кој се товари српскиот екзарх во Македонија го врати на повторно судење. Ставот на СПЦ за продолжување на диалогот го поздрави председателката на Комисијата за односи со верските заедници Валентина Божиновска од аспект на охрабрување на двете страни да седнат на диалог и поради ставот на СПЦ диалогот да го почне од нула, без врз него да имаат влијание некои одлуки од минатото. Сепак, вели Божиновска, не е добро што српските владици наметнуваат услов. Оно што во моментов е за одпоздравување на двете страни, без разлика каков е составот на Српската православна црква во преговарачкиот тим, нели, тамо знаеме дека Алфеев, Бачки, Риней и Херцеговачкиот Григори и од ПОА Давид, важно е да нема баласт во разговорите. Секакво условување од било која страна не е добро за почеток. И не треба така да биде. Затоа велам и двете страни која ќе се седне на маса не би требало да има никакви барања однапред. Значи, што ми има барања, тоа значи дека веќе има и услов. Знаете, безусловноста на обете страни, на СПЦ и на МПЦ, без разлика кој е во составот, ќе значи чиста позиција, чиста на маса и нова рамка. Во спротивно не би требало да биде нова рамка, ќе имаме нешто сосема друго. МПЦ ОА неколку пати во минатото упати Абер до СПЦ да продолжат со диалогот. СПЦ во последно време тоа го условуваше со пуштање на слобода на Јован Вранишковски. Откако со посредство на Руската црква и влијателниот владика Алфеев, Вранишковски условно е пуштен на слобода, СПЦ вчера одговори дека прифаќа продолжување на диалогот, но за неговиот исход да биде позитивен, бара да се прекине со, како што се наведува во сообщението, неправедниот прогон на Вранишковски и неговата ПОА и да одстапат од нови судски процеси.